Квалитетна пченица за квалитетно брашно от квалитетен семенски материал. Вака се договори Асоциацијата на земјоделците на Македонија со семенските производители и представници на мелничарите под медијаторство на Министерството за земјоделство. Ова е крај на хроничниот проблем на земјоделците да произведуваат помалку квалитетна пченица која е дискутабилна за откупа од страна на мелничарите. За полесна реализација на договореното, трипартитната средба заврши со уште еден поволен договор за земјоделците. Неповолните временски услови ги намалија површините со засејана пченица од стандардните 95.000 хектари на 75. Климатските промени условија пат на просечното производство на пченицата на само 2600 килограми по хектар. Ова драстично ја зголеми откупната цена на лебното жито, но за тоа заедничкиот договор помеѓу засегнатите страни е финализиран.